Со 4300 активни крводарители, Виница, според бројот на жители, 2012 година го задржа епитетот најхумана општина, а според бројот на собрани крвни единици, првите три места ги делат и Велес и општина Центар. Ланскиот резултат од 1650 собрани крвни единици и надфрлен план од 280 насто го најавува и денешната прва акција за оваа година, во која до 12 часот беа собрани 70 крвни единици. 20 до 40 години е популацијата која е најбројна во дарувањето крв, а лимитираната возраст е 65 години. 21 крводарител се со престижните 100 пати дадена крв, за кои на 17 март ќе следуваат и пригодни награди. Инаку во општина Виница најзастапени крвни групи се А позитив и нулта позитив, а најретки, воедно и најпроблематични се негативните групи АБ, нулта и Б негатив. Општинската организација и годинава планира да реализира 16 крводарителни акции, од кои четири ќе бидат вонредни, како